Во вестите на М-Нет телевизија ќе гледате. Со богата свечена и музичка програма вчера се одбележа Денот на независноста на Македонија и 75 годишнината од крајот на граѓанската војна во Грција. Чествувањето на празникот се одвиваше во храмот Свети цар Константин и царица Елена во населбата Балканска. Проблемот со сегрегацијата во основното општинско училиште Гоце Делчев во Штип да се реши и да не се крие повеќе под тепих е една од заложбите на општината. Проблем кој ќе се решава следниот период. За 9 месеци над 600 интервенции бележи територијалната противпожарна единица од Штип, од кои 400 се на отворен простор. Пожарите кои изминатиот период беснеа речиси низ целата држава придонесоа пожарникарите да бидат со полни раце работа. Внесувањето сол над дозволената количина носи низа несакани ефекти по здравјето. Докторите апелираат внесување на нормална количина на сол, односно 2 грама на ден. Останете со нас, почнуваме веднаш по рекламите.